Со делење на флаширана вода, флаери и совети за заштита од високите температури, денес Црвениот крст беше присутен на градскиот пазар во Штип, каде активно се вклучи во превентивните активности против топлотниот бран. Доброволците делеа флаширана вода на граѓаните, а истовремено ги информираат за ризиците кои може да ги донесат екстремно високите температури. Покрај тоа, доброволците нудеа и мерење на крвен притисок, што се покажа како многу корисно, особено за постарите лица кои беа повеќе заинтересирани за оваа услуга. Црвен крст на град Штип денес се наоѓа на градскиот пазар во Штип, каде што се вклучува во активностите за заштита од топлотен бран. Денес ние делиме флаширана вода, флаери на нашите граѓани со цел да превенираме, за да превенираме ризици кои може да настанат од високите температури. Секако, тука сме да им дадеме совети кои ќе ги заштитат нашите граѓани, како тоа да не излегуваат во период од 10 до 17 часот и слични совети. Воедно мериме и крвен притисок. Има ли заинтересираност, доаѓа? Има доста голема заинтересираност, особено за мерење крвен притисок. Има и граѓани кои бараат флаширана вода, има доста заинтересираност. Дека ваквите акции се од голема важност, особено за повозрасните, согласни беа тие пред камерите на М-нет телевизија. Велат дека наместо на лекар, тие се прегледаа бесплатно на пазарот. 120 80. Како бебе? А 75 години сум. И ово е супер. Супер. Се провериш? Па да, место на лекар да одеш. Е, па, пазар име оставиме, па кажа ми дето мерат притисок. Чекај да си измерам притисок. Добро е, добро е. Ова е тачен апарат. Имам дома два, не са тачни. Знаете ли да се заштитите дома? Е, па дома заштитувам се, мислам ле, одмарам на ладно, туширање. Клими не. Немам клими. Дома ладно ми е, мислам, станот е добар, у стан сам. Затемнувате простори? Се е готово. Пушиме ролетни, се е готово. Инаку, со ваквите акции Црвениот крст продолжува да работи на заштитата на здравјето на граѓаните, нудејќи им практична помош и важни совети за зачувување на нивната безбедност во овие летни месеци.